Компактниот Volkswagen Taos ја зазеде својата стартна позиција за освојување на американскиот пазар. Со големи очекувања да го замени Голф, германскиот производител му даде силен адут во рацете, цената од 23.000 долари, која го прави најевтиното спортско корисно возило на пазарот. Производството во Мексико веќе му е започнато, а првите испораки ќе бидат во јуни. На купувачите ќе им биде на располагање само со 1,5 литарски турбобензинец со 160 коњски сили, засега без планови за некои други верзии. Основната изведба ќе има осумстепена автоматика, а онаа со погон на сите четири тркала DSG менувач со седум степени. Американците ќе ги привлекува со практичната и добро опремена внатрешност, чија просторност ја обезбедуваат должината од 4,5 и меѓуоскиното растојание од 2,7 метри. Значајно е и што багажникот е со зафатнина од цели 800 литри, кои со собарување на задната клупа ќе нараснат на скоро 1900. Volkswagen Taos во прилагодени верзии ќе се продава и во Јужна Америка и Русија, додека за Европа не постојат планови за негово лансирање.